19-тиот век е време на промени. Време изродено од криза на идентитети и револуции, кои ќе ги разбудат духовите на минатите времиња и ќе потсетат дека храбрите умираат за својата слобода, а слободата е идеал само на малите народи. 19-тиот век е време во кое ќе се изроди една подземна власт во срцето на Балканот, која што ќе ги разбранува чувствата на милиони луѓе во потрага по највозвишеното, слободата. Додека старата Европа закрепнуваше од Наполеоновиот хероизам, на Балканот се навестуваше мирисот на барут. Во вителот на револуцијата се раѓаа нови држави на територијата на гнилата империја, кои идеалот слобода ќе го заменат со пропаганда. Европските метрополи повторно наздравуваа со францускиот шампањ, а болниот од Босфорот се распаѓаше на делови. Единствената жива клетка на империјата се наоѓаше во центарот на Балканот, во Македонија. Оваа земја набрзо ќе стане земја на митови и на ламји, на легенди и на херои, на војни и на интриги. Во мигот, пред да дојде судниот ден и за овој дел од империјата, на сцената ќе се појават малкумина сонувачи кои ќе ги ископаат рововите на една подземна република во потрага по долго посакуваната слобода. Оваа група македонски интелектуалци ќе ги направи првите стапки на патот кон автономијата и државноста на Македонија, во ера на стравотни војни, кои едните ги прави богови, а другите луѓе, едните ги поробува, а другите ги ослободува. Во историската меморија на малите народи запишано е: само малите луѓе се борат за престиж, големите го имаат. Ослободителната борба на македонскиот народ во 19-тиот век се развивала низ повеќе историски етапи. Таа го создала македонското прашање. Тоа почнало прво како јазично и црковно прашање во европска Турција, се манифестирало како културно-национално, прераснало во револуционерно-ослободително и завршило како политичко. Јавната внатрешна промоција била направена од учебникарите со учебници на македонско наречие и од унијатското движење како масовна манифестација со учество и на надворешниот фактор. А по ферманот за основањето на Бугарската екзархија од 1870 година, тоа станало и меѓународно. Бугарската екзархија беше формирана со султански акт во 1870 година. Тогаш Македонците всушност беа измамени од руската политика и од бугарските правенци. Наместо да се обнови Охридската архиепископија, како што настојуваа Македонците целиот тек на првата половина на 19-тиот век, сега, благодарејќи на руската интервенција, беше формирана бугарска црква, така наречена бугарска екзархија, во која беа вклучени сите православни словени во тогашната европска Турција. Бидејќи во Смоленскиот држава не постоеше народ и нација, не се признаваше во рамките на политичкиот и државен систем и законодавството, туку религијата, односно верската припадност, а како што знаеме дека привилегирана верска институција беше Цариградската патриаршија, од доаѓањето на османлиската, воспоставена османлиската власт на Балканот, а со промените што станаа од 70-та година со признавањето на бугарската екзархија, тогаш македонскиот народ беше ставен во позиција да мора да се определува за едната и другата религија, а со тоа за да се стекне оние со елементарни права на културна и просветна автономност во рамките на османлиска држава, а тоа да има свои цркви, да има свои училишта. Дури по руско-турската војна, на Берлинскиот конгрес во 1878 година, македонското прашање официјално излегло и на меѓународната сцена. По формирањето на бугарската екзархија, Македонците увидуваат дека ние сме два одделни етнички субјекта и затоа настанува таа битка за македонска нација и македонски јазик. И она што знаеме, црковно-училишните општини што се формира, меѓутоа тие мора да се формираат во рамките на Цариградската патриаршија или Бугарска екзархија, што се создаде една навистина крајно неповолна состојба за понатамошниот позабрзан развој на културно-националниот процес на осамостојување и формирањето на македонската нација. Тогаш настана една ситуација кога семејствата почнаа да се делат на разни етнички определби како посебни нации. Соочувањето беше перманентно, затоа што тие како легални институции имаа свои структури, свои органи и тела на територијата на Македонија. Тие практично раководеа со црковниот живот и затоа во рамките на тие организации можеше да се бара начин и пат за спротивставување на нивната, во крајна линија, далекусежна цел за денационализација и асимилирање на македонскиот народ, односно грцизирање, елинизирање или бугаризирање. И затоа прво што се појавува кај нас? Се појавува прво стремеж за отцепување на некои од македонски црковни општини. Тоа имаме во Охрид, имаме во Прилеп, да се формира, да се одделат еднострано од бугарската екзархија, зборуваме, затоа што претходно се разбира тој процес напред напротив Цариградската патриаршија. На 23 јуни 1870 година, во моментот на создавањето на бугарската екзархија, во Цариградскиот печат, авторот на текстот, кој се потпишал како еден Македонец, во статијата „Еден глас за цела Македонија“ ги отвори прашањата. Не е срамота да ни кажат, барем да не си ја буфтаме главата суетно, да после да си имаме поголеми главоболија, прашања македонски. Будењето на македонската национална свест во половината на 19-тиот век е веќе сосема јасно изразена со огромна архивска и друга документација. А тоа пак резултира и со начините на дејствување. Од една страна, некои наши интелектуалци и други национални дејци, како на пример Ѓорѓија Пулевски, почнуваат да печатат книги на македонски јазик. Една година подоцна, по шумната полемика на Кузман Шапкарев и Григор Прличев со нивните бугарски опоненти, кога во весникот „Право“ било објавено и мислењето на македонските учители дека друго било бугарин и бугарски јазик, а друго македонец и македонски јазик. Меѓутоа, тој процес во извесна смисла е прекинат со појавата на бугарската екзархија во 1870-та година, затоа што еден дел од овие културни македонски дејци всушност беа апсорбирани од самата екзархија. Кон која црква припаѓате, вие сте од таа вера, односно вие сте од таа нација. И така почна да завлегува бугарското име и бугарската свест преку образованието сред македонскиот народ. Таа настапувајќи дека словенскиот јазик е единствен за сите, успеа да им обезбеди работа на сите нив и ги вклучи во своите институции и на тој начин ги стави во еден друг колосек, во една друга линија, така што по појавата на екзархијата имаме едно привремено запирање на тој македонски процес, но тоа не значи дека процесот сосема згаснал. Во таа смисла, најдобра потврда претставуваат движењата за црковна слобода, особено пројавувањето и засилувањето на унијатското движење, оној втор бран на унијатското движење во 70-тите години. Тоа најдобро го одразува и видниот бугарски природбенски деец, писател, поет, публицист Петко Славејков во својата статија „Македонскиот вопрос“ од јануари, 18 јануари 1871 година, каде што јасно и сосема отворено првпат проговорува за Македонците и нивните стремежи во борбата за свој индивидуалитет и свој јазик. Славејков кажува Македонците ја посочуваат разликата помеѓу македонското и горнобугарското наречие, од кои првото е поблизу до словенскиот јазик, а второто било помешано со татаризми и друго. Според тоа, значи, имаме една пројава на македонска национална свест и обиди за пишување на родниот македонски јазик. На 18 септември 1872 година, во весникот „Право“, учителот Венијамин Мачуковски во огласот за подготвената граматика на македонското наречие објаснува дека Изучувањето на бугарската граматика во македонските училишта е еден од најтешките предмети за учениците, заедно со тоа и најбестолковен. Тој им одзема доста долго време и тоа не пречи пак да немаат поим од граматиката. Тоа произлегува од несообразеноста на граматичките форми на досегашните издадени бугарски граматики со оние на македонското наречие. Еден од преродбениците во македонската историја, Ѓорѓија Пулевски, во тријазичниот речник во 1875 година запишал: И Македонците се народ, и местово нивно е Македонија. Нашето отечество се велит Македонија и ние се именуваме Македонци. Таа клима што се создаде, создавање на граѓанство, македонско граѓанство и македонска интелигенција веќе беа, така речем, водечкиот слој на македонското општество, кое што го подготви теренот за организирано македонско национално ослободително движење, и тоа од некаде 70-тите години, кој што во континуитет со некои падови и издигнувања трае, се развива и трае до времето за ова за кое што зборуваме, до создавањето на Македонската револуционерна организација. Меѓутоа, ако земете предвид дека ние имаме две важни востанија, тоа е Разловечкото во 1876 година и Кресненското македонско востание, како што самите тие го викаат, со акти што и денеска восхитуваат со својата концепција и издржаност, прецизност на државотворни акти. Така со македонското име започнала и револуционерната борба за сопствена држава. Затоа во 1876 година Димитрија Беровски на знамето на Разловечкото востание напишал Македонија и го повикал народот со натписот: „Елате да ве ослободам.“ Неговите ракописи сведочат дека тој се бори за одделна македонска држава и за одделен македонски народ. Според тоа ги одредува и границите на Македонија и односите со соседите, што е многу битно. Па вклучително тука и односите со Бугарија, Бугарската екзархија и во тоа време веќе бугарската држава. Познато е дека знамето на Разловечкото востание со какви символи се појавува, тоа е израз на стремежот дека борбата се покренува и се води за создавање македонска држава. Друго е прашање што востанието поради многу причини не можело понатаму да се развие, останало, да речеме, регионално востание на еден помал простор. Две години подоцна, востаниците во Кресненското востание го нарекоа востанието македонско, а тие беа именувани како македонска војска. Па така, тие македонски погледи можеме да ги сретнеме и во времето на македонското востание од 1878-79, инаку најчесто во историјата спомнувано како Кресненско востание, во случајот станува збор за македонско востание, бидејќи така го нарекле дури и самите востаници во сите акти, тоа е запишано како таква, па дури е избран и штаб на востаниците македонски, а и во најголем дел од документацијата која што постои од тој период, тие зборуваат, нели, како македонци. Каде што веќе имаме и ослободена територија, каде што има македонска војска, со главен штаб на македонската војска на Беровски, на чело со Беровски. Во тој поглед, најинтересно е само ако спомнеме едно писмо испратено од Адам Калмиков, кој што инаку е козак, русин по потекло, но учествува во востанието, испратено до клонот на Комитетот Единство во Горна Џумаја, во кое што, меѓу другото, јасно им забележува дека во иднина ќе ги враќаат назад сите нивни писма, доколку не го користат зборот Македон. Значи, многу изрична закана, тоа јасно кажува кои се тенденциите на овој комитет. Во уставот на Македонскиот востанички комитет јасно се определува дека нивната цел не е никаква тајна. Таа е ослободувањето на Македонија, зашто во востанието учествуваат луѓе од самата Македонија, кои се чувствувале Македонци. Меѓутоа и ова востание заврши неуспешно, а од друга страна, дури и да имале поголема моќ востаниците, меѓународната политичка констелација во тој момент не допуштала никаква промена на состојбите во Македонија. Затоа во 1879 година востаничкиот војвода Пулевски ја објавил поемата „Самовила македонска“ и двата дела на стихозбирката „Македонска песнарка“, па повикувајќи се на Филип и Александар, декларира дека македонската војска се бори за кралевина македонска. Се разбира, неговото дело, кое што тогаш е напишано, не е толку научно подкрепено. Меѓутоа, овде е важен еден друг елемент и момент, а тоа е моментот, или повеќе желбата да се трага по сопствената историја, по сопственото минато, за да им се покаже на другите дека тие се различни од нив. Во вториот речник на Пулевски, прв пат од Македонец јавно е презентирана македонската национална програма, дека татковината на македонскиот народ е Македонија, дека тие се посебна нација македонска и тие се викаат Македонци, дека македонскиот јазик е посебен, надоврзувајќи се на традицијата на Кирила и Методија, и потоа зборува за нашето потекло, почнувајќи од античка Македонија па наваму. Не само кај Ѓорѓија Пулевски, туку имаме и во подоцнежниот период во континуитет повикување. Тоа не беше само кај македонците, туку и кај другите народи да се повикуваат на своето славно минато. Се повикува и во времето на Илинден на Самуил, таму имаме, да речеме, во една прилика, ќе видиме во Ресен, кога се осветува една чета кај нас, дека Самуиловите водници и така натаму, дека осветуваат идните такви на македонската борба. Значи, имаме еден и во тој смисло континуитет на повикувањето на тоа минато. Се е во функција да се изрази посебноста, историската, да се корените на историската посебност и континуитетот на таа посебност на македонскиот народ визави на соседните народи. Оружената борба за слобода од 1880 година ја продолжила Македонската лига, па било свикано Народно собрание на Македонија, кое избрало привремена влада, која што подготвила устав за идното државно уредување на Македонија. Така дојде до тоа таа влада да формира македонска војска со сите белези на регуларна народна војска, а беше донесен и првиот устав на македонската држава, 1880 година. Устав правен по европските норми, кои и денеска можеме само да се восхитуваме кога ги читаме сознанијата што ги имале нашите интелектуалци во тоа време. Кон крајот на 19 век веќе имаме голем број македонци кои се школуваат надвор во Европа. Доаѓа до контакт со револуционерните движења. И сето тоа веќе ја подигнува свеста и чувството за потреба дека тие се повикани да направат нешто, односно да го подготват терен, да ја поведат, да создадат една организација која ќе го организира македонскиот народ за самостојна оружена борба. Во Софија во 1885 година почнал да излегува од печат весникот „Македонски глас“, што ги охрабрило македонците на организирана борба за слобода. Тогаш бил формиран и тајниот Македонски комитет во Софија, кој што во следната година се поврзал и со Белград и во 1887 година направил обид во Цариград да се издава весник на македонски јазик, насловен „Македонски лист“. Истовремено, леринчанецот Спиро Гулапчев ја објавил книгата „Еден оглед по етнографијата на Македонија“ и повикал не само на кодификација на македонски литературен јазик со посебен правопис, туку предложил Македонија да составува одделно политичко цело на Балканскиот полуостров. Ако нема федерација, нема да има слободна Македонија. Во 1887 година, рускиот славист Петар Драганов го донел во Петроград обемниот зборник со изворни материјали, именуван како „Проучувањето на Македонија по етнографски, дијалектолошки, историски и археолошки однос“ и го започнал објавувањето на студиите поврзани со македонската посебност. Во тоа време, од 21 октомври 1888 година, почнал да излегува и најзначајниот македонски весник „Македонија“ на охридскиот идеолог на лозарството Коста Шахов. Во уводникот на првиот број се објаснува: Денеска печатот е посилен од топот. И со него сме татковината и должни сме да работиме за подобрувањето на нејзината положба, зашто како народ ќе бидеме одговорни пред нашето потомство. Во весникот се потенцира дека сепак не треба да си ја заборавиме татковината и дека сме должни да работиме за подобрувањето на нејзината положба, бидејќи како народ ќе бидеме одговорни пред нашето потомство. Но веќе кон крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години доаѓа до значајно раздвижување сред младата македонска интелигенција. При тоа мора да познаеме дека тоа е интелигенција која што првенствено произлегува од бугарските училишта во Македонија, односно од екзархиските училишта, каде што систематски им се наложува тие да се чувствуваат како Бугари, им се наметнува бугарскиот јазик, но токму во тие средини всушност ќе започне отпорот против таквото настојување однадвор. Значи, ќе почнаат да се појавуваат разни ученички бунтови во кои што учениците се спротивставуваат на тоа што не можат и не сакат да работат на јазик кој што е неразбирлив за нив, туку бараат да им се предава на нивниот домашен македонски јазик. Во таков дух и стариот национално-револуционерен деец, книжевник, историчар, граматичар и лексикограф Ѓорѓе Пулевски во 1888 година во Софија ја основал и првата словенско-македонска книжевна дружина, која наскоро била забранета од бугарските власти. Во следната 1889 година, Пулевски ја завршил и својата фундаментална славјанско-македонска општа историја, напишана на македонски јазик, заедно со ракописот на обемната јазичница. Нешто подоцна, тој процес значително ќе биде поддржан и од српските политички кругови, во случајот конкретно станува збор за Стојан Новаковиќ, истакнат српски политичар, новинар и историчар и дипломат, човек кој што сакал да ја искористи политичката ситуација во Македонија и во таа смисла, во еден извесен степен започнал да ги фаворизира учебниците кои што во себе ќе содржат повеќе елементи од македонското говорно подрачје, па дури и самиот се застапувал за создавање на такви учебници. Сето тоа беше почвата на која се појави идејата на младите интелектуалци кои, незадоволни од екзархиските училишта во Македонија, како и од помалкуте српски училишта, почнаа да ја напуштаат екзархијата и, подмамени од српската пропаганда, отидоа во Белград да се школуваат. Но бидејќи таму веднаш наместо Македонци ги декларираа како Срби, старосрби, незадоволни, тие наскоро избегаа, скоро сите, од Србија и отидоа во Бугарија, бидејќи бугарскиот дипломатски претставник во Белград им вети дека ќе им биде почитувана националноста. Младите бегалци од школите во Солун и во Белград, Петар Попарсов, Даме Груев, Никола Наумов, Ѓорѓи Белашчев, Димитар Мирчев, Христо Попкоцев, заедно со Иван Хаџиниколов, Лука Џеров, кон крајот на 1890 година, востанот на студентот Даме Груев во Софија ги постави основите на една студентска тајна дружба, што формално стана организационо јадро на лозарското сепаратистичко движење. Во тој круг се најде и младиот белградски бегалец Крсте Мисирков. Тие беа веднаш декларирани и запишани како Бугари и им беше наложен бугарскиот јазик во рамките на бугарската црква. Следствено, тоа беше шокантна реакција на младите македонски интелектуалци, ученици и студенти, меѓу кои беше во тоа време и Крсте Мисирков, а меѓу учениците на лозарите беше и Димитрија Чуповски. Целта на оваа дружба во прво време е да ги организира Македонците во Бугарија, тие взаемно да си влијаат, да формираат кружоци во кои што ќе го изучуваат минатото на својата татковина, но и да ги одвраќаат идните македонски студенти кои што доаѓаат во Бугарија да студираат таму, да ги одвратат во смисла истите да се вратаат назад по завршувањето на образованието, значи да се вратат назад во Македонија, бидејќи таа е нивна татковина и има потреба од интелигентни сили. И првпат беше дефинирана првата македонска национална програма, во која се постави дека Македонија е посебна територија со свое име, историја и култура, дека Македонци се посебен народ, како нација, дека македонскиот јазик е посебен во словенскиот свет, дека македонската црква е Охридската архиепископија што треба да се обнови како нејзина национална црква и бараат една автономија во рамките на Турција или Балканска федерација во која Македонија ќе биде посебна државотворна единица. Кон крајот на 1891 и почетокот на 1892 година, Македонците во Бугарија се организираат во Млада македонска книжевна дружина, која што си го додала епитетот книжевна со цел да ги избегнува политичките прогони од страна на власта. Дружината почнала да издава и свое списание, кое што го носи символичното име Лоза, што всушност значи дека да си ги побарат назад корените. Од тука и припадниците кон дружината се наречени лозари, а прв уредник на списанието е, односно редактор е Петар Попарсов. Тие своето списание почнаа да го пишуваат со македонски правопис и на еден македонско-бугарски јазик. Значи, тие не се Бугари. Исто така, тие уште во првиот број најавија дека Македонија е посебна земја, дека нејзиното име е Македонија, дека македонскиот народ е посебен и, како што велеше и Пулевски порано, тие се Македонци, дека македонскиот јазик е одделен словенски јазик и затоа го пишуваат така и своето списание, афирмирајќи еден македонски правопис, фонетски правопис. Меѓутоа, токму со тоа, дружината всушност го испровоцирала бугарското јавно мнение, бугарските политички фактори, и оттука против неа се покренува една голема хајка во Бугарија, а предводник е весникот Свобода, кој што минува како неофицијален орган на бугарската влада. Во овој весник припадниците на дружината се обвинети за сепаратисти, дека тоа се луѓе кои што гонат тенденции не толку од јазички аспект, туку повеќе, нели, да докажат дека нивната татковина е Македонија, дека во неа живее народ кој што е различен од српскиот, грчкиот и бугарскиот и кој што треба да се именуваат Македонци, и дека крајна цел на дружината е да создадат сепак еден одделен македонски јазик, за чие што основа треба да бидат земени дијалектите од крајните југозападни и од централните делови на Македонија. Во таков дух и со таква национална платформа се градеше идеологијата на Македонската револуционерна организација. Со таква свест, лозарите тргнаа да станат илинденци. За жал, оваа дружба не успеа до крај да ја реализира својата идеја за издавање на весникот од политички причини пред се. Првин во тој период во Бугарија имаме обид за атентат на премиерот Стамболов, меѓутоа, наместо тој во атентатот беше убиен бугарскиот министер за финансии, па поради тоа властите преземат опсежни истражни дејствија, а први на удар се македонците. Биле уапсени Даме Груев и Никола Наумов, а другите членови на дружината биле разбегани. По излегувањето на четири броја од весникот, бидејќи тие излегуваат како двоброј, на крајот на краиштата самиот весник ќе биде забранет, а најголем дел од припадниците на лозарите ќе бидат растурени, ќе бидат изгонети од Бугарија, еден дел од нив ќе се вратат во Македонија, а другите опстојуваат и понатаму во Бугарија. На поставеното прашање за печатењето на списанието Лоза, Даме одговорил дека Овдешните списанија не можат да обезбедат доволен простор за македонските проблеми, а положбата во Македонија е таква што бара посебно гласило. Тие се принудени да ја прекинат својата дејност во тој момент, се додека власта, нели, спроведува масовни истражни дејствија и се разбира, нели, да продолжат во едно друго поблагопријатно време. Токму тоа организирањето на македонските интелектуалци во Бугарија, во рамките на Младата македонска книжевна дружина и она што го познаваме понатаму како лозарство, идејно го подготвија и, односно, практично ја подготвија програмата или она што го актуелизира прашањето за создавање македонска револуционерна организација, односно револуционерна организација која ќе го подготвува македонскиот народ за оружена борба за ослободување. Дури тие преземаа одредени акции таму и ги развиваат и дебати на културен план, го актуелизираат посебноста на македонскиот, нели, јазик. И тоа жестока реакција предизвика во Бугарија. Тоа беше почувствувано од бугарскиот државен апарат, дека се случува крупни настани во македонските средини, затоа ригорозно презедоа мерки за пресметување. Она што е интересно за оваа дружина, тоа е фактот дека низ неа се вртеле и поминале многу личности кои што потоа оставиле значаен белег во македонскиот културен, политички и револуционерен развој. Многу од нив станаа револуционери и се најдоа, се броја меѓу челните редови на Македонската револуционерна организација. Други пак се најдоа во редовите на Врховниот македонски комитет, кој што исто така е македонска организација, а трети пак градеа политичка кариера во Бугарија, играјќи токму на картата на македонското прашање. Груев потенцирал дека на Македонците им престои долга и макотрпна борба за обединување, како и борба за спротивставување не само на турскиот терор, туку и на туѓите пропаганди што го цепат македонскиот народ на Срби, Грци и Бугари. По неколку месеци од кога ќе заврши истрагата, Дамјан Груев се вратил во Македонија, меѓутоа останатите што останале во Бугарија повторно се враќаат на своите стари идеи и ја организираат Младата македонска книжевна дружина. Сето ова се совпаѓа и со акцијата на митрополитот Скопски Теодосија Гологанов, кој ја отфрлил бугарската екзархија и ја побарал Охридската архиепископија како македонска црква, па макар и под унијатска заштита. Во тој период имаме исто така многу силно организирана борба за решавање на македонско црковно прашање, како посебно црковно прашање со создавање или возобновување на Охридската архиепископија, нели, митрополитот Теодосиј. И исто така тука се жестоките акции што ги презедоа и бугарската екзархија и Цариградската патриаршија, за да се елиминира, едноставно да се спречи тој процес. И тој во јавноста бил маркиран како идеен зачетник на сепаратизмот и како Македонец опасен за бугарштината. Добар дел од бугарската наука смета дека Македонија е дел од бугарската историја, Македонците се дел од бугарскиот народ и според тоа ги нарекоа борците за македонска национална програма сепаратисти, што значи изделување, одделување од телото на бугарскиот народ. Тоа е тој сепаратизам. И самите Македонци не се нарекуваа сепаратисти. Иако подоцна тој термин веќе означуваше македонска национална програма. Во 1892 година, во градот Костур, општината исто така ја отфрли екзархијата и го воведе македонскиот јазик во училиштата и во администрацијата и почнаа да пишуваат свои учебници, речник и граматика. На учителскиот собир во Воден, учителот Иван Гогов во рефератот побарал да се упати апел до Високата Порта за давање црковна и културна автономија на Македонија преку обновување на старата Охридска архиепископија и создавање народна просвета надвор од црковните институции. Лозарите станаа свесни дека во Бугарија нема услови за легална дејност на македонците за слободата на Македонија, па затоа некои од нејзините членови, највидни членови, се вратија во татковината и станаа основачи на организацијата што ќе го подготви и ќе го изведе Илинденското востание. Меѓутоа, лозарите имаа битно влијание за формирање политичката програма на Македонската револуционерна организација, или, нели, Петар Попарсов јас и една посебна книга објави таму, Стамболовштината и така натаму, во која што, ако внимателно се прочита, ќе се види токму таа политичката компонента за идната политичка програма на Македонската револуционерна. Ете, значи, едноставно созреа условите за прејаснување на културно-национално и политичкото движење на повисок степен на организирање преку едно масовно создавање револуционерна организација која ќе прерасне во масовно народно револуционерно движење. Тоа се условите пред формирањето на организација. Ете, видите, имаме еден полн континуитет на развитокот на македонската национална свест, со тоа, значи, и на македонската национална мисла за свој национален индивидуалитет, за свој јазик, своја црква и своја држава. Тоа е пресвртниот момент од македонската револуционерна историја, што водел кон највисокиот дострел, Илинденското востание во 1903 година.